На овој ден, Денот на љубезноста, имаме можност да размислиме за своите досегашни постапки и да сватиме дека многу често ја занемаруваме моќта на допирот, насмевката, искрениот и љубезен збор, а сите тие имаат потенцијал да го променат животот. Ние размислуваме премногу, а чувствуваме премалку. А денес, како што минува времето и светот од ден на ден се претвара во многу студено место за живеење. Место каде што исчезна љубезноста. Сѐ повеќе ни е потребна хуманоста отколку машинерија. Повеќе ни треба љубезност и нежност отколку астрономија. Љубезноста е многу мал, но моќен збор, кој во суштина има големо значење. Затоа на овој ден за миг да заборавиме на грижите и да се насмевнеме, да упатиме некому топол и љубезен збор, да го отвориме срцето и да бидеме причина за нечија насмевка. Затоа што секој од нас поседува моќ да го направи светот поубаво место за живеење. Секој пат кога ќе избереш да бидеш љубезен, светот станува подобар. Денес, подари насмевка и на лицето кое не го познаваш. Тоа можеби е единствениот сончев зрак што го одгреува цел ден. Да се биде љубезен може да ги зајакне вашите односи со другите и чувството на задоволство во животот. Во секојдневниот живот користете ги човечките изрази како што се: ако не ви е тешко, би ве замолила, направете ми услуга, ви благодарам. Тоа се етички начела на однесување. Љубезноста почнува со една насмевка. Денес ти ја испраќам да биде искра, добрина во секој разговор, секој поглед и секој допир на срце. Најдобриот дел од човечкиот живот се неговите мали, безимени, незапомнети постапки на љубезност и љубов. Светски ден на љубезноста постои за да се истакнат добрите дела во заедницата, насочени кон позитивната моќ и заедничката нишка на љубезност што ја врзува. Не можеме секогаш да бидеме совршени, но секогаш можеме да бидеме љубезни. Љубезноста е моќ, користи ја и денес. Насмевнете се и помогнете им на другарите, доделете им комплименти на пријателите, подарете насмевка, понудете прегратка или пратете им порака на милите луѓе што одамна не сте ги виделе. Не заборавајте, убавиот збор железна врата отвара. Ако некому му помагате, а очекувате нешто за возврат, вие правите бизнис, а не љубезност. Љубезноста не чини ништо, а вреди бескрајно. Љубезноста е јазик кој сите го разбираме. Биди љубезен дури и кога никој не гледа. Мал гест на љубезноста може да создаде голема промена. Целта на овој ден е да се заборави на себичноста, расата, полот и религијата и да се сфати дека сите сме луѓе во еден свет и треба да се почитуваме еден за друг. Секогаш бидете љубезни едни кон други. Среќен ден на љубезноста!